Чудни резултати се случуваат во финишот на првенството на единствената втора лига, каде аутсајдери победуваат фаворити, а сѐ со една цел да се обезбеди опстанок или барем бараж. Така најверојатно ќе биде и во последното коло во кое Слога му гостува на Детонит, а екипите за испаѓање Тетекс и Локомотива играат против Аресими и Беса. Слога во Радовиш ќе настојува да ги освои трите бода и се надева на чудо, а тоа е и Тетекс и Локомотива да загубат, што ќе ги искачи Виничани пред нив. Но, знаејќи што сѐ се случува во македонскиот фудбал, речиси е сигурно дека и тетовчани и скопјани ќе остварат резултати кои им се потребни за да ја остварат целта. Во последното коло играат Детонит Слога, Аресими Тетекс, Локомотива Беса, Пелистер Каменица САСА, Караорман Гостивар, Борец Воска Спорт, Охрид Беласица и Кожух Вардар.